Методи Андоновченко е уверливо најпознат меѓу нас како прв председател на Президиумот на АСНО. Роден е во 1902 година во Прилеп, завршил Средно трговско училиште и во 1926 година отворил бакалско угостителски дуќе. Уште од рана возраст ја прифатил и ја бранил македонската национална кауза, но исто така бил одличен истакнат гимнастичар, како и член во Соколското друштво во Прилеп. На изборите во 1935 година учествувал како заменик кандидат, а на оние во 1938 година како самостоен кандидат на листата на опозицијата. Добил најмногу гласови, меѓутоа не бил избран за пратеник поради државната манипулација со изборниот систем. Ченто бил дел од организаторите на линденските демонстрации во Прилеп во 1940 година, зашто бил затворен во затворот во Велика Кикинда. Во 1940 година на собрание во Прилепската гимназија јавно се противил на забраната од директорот за учениците да разговараат дома и на јавни места на македонски јазик, зашто бил затворен во Бајина Башта, каде што овој пат бил осуден на смрт за организирање на државен преврат и бил одведен на стрелање. Но тој во последен момент успел да ја избегне таа неволја на 15 април 1941 година. За време на окупацијата одбил да соработува со бугарските окупаторски власти. Неговата продавница за алкохол во Прилеп била свртилиште на комунистите од градот поради што бил протеран во логорот Чучулигово, Петричко, дел од Пиринска Македонија. По интернацијата во октомври 1943 година преминал на слободна територија и се вклучил во иницијативниот одбор за свикување на АСНО. На 2 август 1944 година, како учесник на првото заседание на АСНОМ, избран е за председател на Президиумот на ова највисоко државно тело на Демократска Федерална Македонија, подоцна на Р. Македонија. Сакал да се повлече од политиката и во мир да живее во Прилеп, но на 14 јули бил уапсен од полицијата пред својата куќа, а на 31 јули Министерството за внатрешни работи објавило дека Ченто бил уапсен поради обид за бегство во Грција. На 19 ноември 1946 година се одржало судење кое траело доста кусо и по два дена на 21 ноември првиот македонски председател Ченто бил осуден на 11 години затвор со присилна работа и потоа 5 години губење на граѓанските и политичките права. Затворен бил во Скопскиот затвор Идризово, каде што во најтешки услови бил во така наречената специјална келија. Таму останал 9 години и 50 дена, од кои 59 месеци ги поминал во потполна изолација. Во тој период страдал од хронична анемија и во отсутство на лекарска помош се разболел од рак на желудникот. Пуштен бил условно на 4 септември 1955 година, а починал на 24 јули 1957 година.